Клучот за победата беше одличната одбрана. Ја задржавме Македонија по 20 голови за цело време и Лазаров, кој поентираше само од пенали. Мислам дека тоа беше најважната работа за нашата победа. И се разбира, нашата одбрана беше многу добра. За нас беше важно што одбранат и голманот игра многу добро, зашто Македонија го има еден од најдобрите играчи Кире Лазаров. Нашата цел беше да го намалиме просторот околу него, затоа што Македонија има многу добра одбрана и многу добар голман. И затоа беше игра на добри одбрани и мислам дека имавме среќа што победивме. And I think we are the lucky winners today.